Благодарам, председателе. Има една народна колегија и таа вика оформи анкетна комисија за случајот да се заташка и правдата да не биде спроведена. До сега такво е искуството со сите анкетни комисии, но и покрај се ние ќе ја подржиме ова анкетна комисија, иако не сме нели дел, немаме членови, за да се изврши многу потребниот притисок за да стигнеме до некоја правда, до некоја разврска во овој случај. Гледам дека најголемиот дел од парламентот сепак има некој осет, значи имаме сенс да не го развлекуваме процесот, затоа што луѓето чекаат, а не тука да држим некој говори. Иако, за жал, колешката Жаклина на еден гнасен и одвратен начин мораше да не издржа, мораше да излезе на говорници и да го политизира случајот, и да го покрие задникот на владата нешто што не може да се покрие, иако сите индици викаат дека ова се случувало од 2012 година, што значи сите сте одговорни. Сите тука 118 пратеници, сите тука партии, повеќе или помалку сте биле на власт од 2012 година. Сите треба да одговарат. Значи се создаде едно општество каде што се е на продажба. Тоа е она големото фалено, хвалоспевано општество на стока, на продажба, пазарно општество, така. И сега се чудиме што нема совест, што нема емпатија, и совест и емпатијата се продава. Колеги, во вашето пазарно општество се се продава, се гази преку мртви луѓи и со човечки животи се тргува. За профит, за пари. И исто така, значи имаме систем што не може да ги покрие македонските граѓани, а ние дознаваме, значи дознаваме дека се лечеле граѓани од Косово. Замислете. Значи до толку е системот трул што и вакви работи не се случуваат, државата е и во повеќе сектори, а гледаме дека значи во застрелниот сектор ставена е девид како како провинција на Косово, за жал. Инаку, во моментов по наши информации на најголем дел од лекарите и сестрите, значи за жал во вакви случаи тоа иде топтан, иако сигурно не се сите криви, дека имаат најголем дел од нив закани по живот. И најголем дел од нив сега имаат земен одмори и не се на работа. Значи имате пациенти походници моментално на онкологија кои што не може да добијат потребната грижа, така да може со тоа да почнете да се занимавате, не тука да држите овај политички говори. И на крај деновиве, тоа е секој понеделник, се одржува протест кој што е нужен притисок. Значи вие имате ситуација кога таа фамозната медицинска сестра која што била фатена, како нели тргува со цитостатици и слично, не добила отказ. Значи она била нешто на кратко суспендирана и вратена, и ние тука треба сега да веруваме дека ќе имаме правна разврска, дека правда ќе имаме. Нужен е тој протест за да се подсети владата, за владата да осети некој притисок за нешто да се случи, и за жал тој протест не е поддржан од никого во собранието освен од левица. Не знам дали ги спомнавте, дали ги видовте, тоа беа сведоштва на бивши пациенти или луѓе кои што изгубиле некој нивен близок. Тоа беа говори на тие протести од кои што се ежи кожата. Значи полицајците кои што го обезбедуваа протестот плача. А собраниево тука, тоест огромното мнозинство собраниево, претениците и нивните партии се обидуваат тој протест, значи тој народен крик да го задушат. Ако малку се има совест, ќе треба тој протест подитно да биде поддржан од сите, за да конечно стигнеме до некоја разврска и пациентите и нивните семејства, значи да дојдат до правдата. Ви благодарам.